на сцена пенали. Пелистер или Шкендия. Парфалими. Долга концентрация. Алими. 1-0. Петров против Захов. Еден-еден. Ибраими и Петровски. Ибраими промашува цел гол. Гоце Тодоровски прецизен. Радески против Петровски. Сигурен. 2-2. Ферейра во стилот на Ибраими. Абдурахими. И брани Петровски. Ковачев, Захов. 3-2 за Пелистер. Ферхан Хасани против Илче Петровски. И погодува. 3-3. Бажилиовски и Захов. И тоа е гол. И тоа е победа на Пелистер. Пелистер е освојувач на фудбалскиот куп на Македонија. Преку пенал рулетот со 4-3. Битолчани ќе играат во квалификациите на Европа Лигата. Пелистер кој го освојува 25-тото издание на фудбалскиот куп на Македонија.